Dear Minister Spasovski. Poštovani ministar Spasovski, poštovani predstavnici Grenada, dame i gospoda, малото и лесно оружје секогаш представува релативно големо прашање во регионот на Западен Балкан, не само во Северна Македонија, туку и во целиот регион. И сето тоа започна за време на југословенските војни, кога потоа се дојде до атмосфера на пристап на оружје на нелегалниот пазар. Подоцна немирите во Албанија во 97 година, кога складовите за оружје беа опљачкани, и тоа придонесе кон испораката на нелегално оружје во регионот. И на неодамна имавме два други настани кои исто така беа доведо до зголемување на испораката на оружје. Тоа пред се беше повлекувањето на западните трупи од Афганистан, кој што за жал доведе до голема испорака и продажба на оружје, особено и сега поради војната во Украина, и излегуваат тие парчиња оружје од војните зони и се продаваат по пазарите овде. Така да е важно уште повеќе овие иницијативи во ад аспект на предходните настани. Клучната цел тука е да се креира заедници кои што се отпорни на насилство, и во 2005 година Македонија започна својата посветеност кон решавање на овие прашања, и тука имаше многу успех до сега. И како што министерот веќе напомна, веќе имаме сега подобрена регистрација на контрола на оружјето, и тоа е чекор напред во правец на подобрување на борбата против ова зло. Клучната цел треба да биде тука да се исконтролира оружјето целосно, и при тоа да се овозможи спречување на кривични активности, криминал, и сето тоа комбинирано како крајен резултат да доведе до надградба на по-безбедни заедници во земјата и регионот. Дозволете да резимирам со тоа што малото и лесно оружје е голема опасност за безбедноста на регионот, и како последица на тоа, со голем успех Север Македонија е посветена кон постојано подобрување на практиките за мало и лесно оружје, и Германија го цени овие напори прилично, и посветеността на државата е исто така во тој правец на подобрување на овој процес. Благодарам. Благодарам. Особено сме горди што тимот на UNDP учествуваше и има улога во успешната реализација на проектот и неговата директна имплементација. Го поканувам